Значи, ме сакуваме со слоган од гласа за Македонски, за неколку округи, а за областа Горе и Голо Брдо ќе настапиме со слоган од гласа и по наше. Значи, како што може сами да видите, значи, имаме неколку возила кои што ги имаме фарбано со нашите слогани и символ на партијата и ќе се обидеме преку овие возила и слогани да не слушна сите македонци да не видат во Албанија, да дознаат за нашата партија и ќе се обидеме преку значи, објаснување преку врата на врата и преку гласилата, медиумските гласила во Албанија, да што повеќе луѓе и македонци други малцинства и како граѓани на Албанија дознаат за постојањето на македонската партија, нашите програмски предлоги.